Сакаме да информираме јавноста дека Социјалдемократскиот сојуз многу сериозно спремаат сценарио за непризнавање на изборните резултати од парламентарните и претседателските избори во недела. Ним им е јасно дека огромното мнозинство од граѓани не ги поддржуваат. Но Зоран Заев и СДСМ не сакаат да го прифатат тоа. Впрочем, СДСМ се жали за дека во првиот круг на изборите имало некакви неправилности, но не поднесоа ниту еден приговор до Државната изборна комисија или до било која државна институција, со што ја покажаа својата лажлива приказна. СДСМ има дадено јасна насока и налог до нивните активисти и членови да провоцираат проблеми и да создаваат конфликтни ситуации во деновите кои следат со цел да изградат алиби за својата погубна политика и за својот изборен пораз. Ова говори за незрелоста и неможноста СДСМ и нивниот лидер да се справат со изборниот пораз. Зоран Заев очигледно нема капацитет да се носи со својата одговорност. Зоран Заев нема капацитет да биде одговорен претседател на голема политичка партија. СДСМ има намера да ја втурне Република Македонија во многу голема политичка криза. Ние ги предупредуваме да не се поигруваат со иднината на оваа држава. Граѓаните на Македонија нема да им го дозволат тоа. Од овде денес ги повикуваме сите граѓани да излезат масовно на изборите во недела, на мирен и демократски начин, како што доликува на Македонија, и да не дозволат незрели и несериозни политичари да ја внесат државата во тешка политичка криза. Ги замолуваме граѓаните да ги игнорираат сите возможни провокации кои би доаѓале од Социјалдемократскиот сојуз. Оваа погубна политика на СДСМ мора да биде казнета во недела. Благодарам.